Владата пред 1 мај соопшти дека компаниите со државна помош ќе може да отпуштат до 15% од вработените. На што пролетаријатот за 1 мај се собра на бунт против сопствениците на крупниот капитал и нивните миленици во политиката. Се зезаме, сите отидоа на скара. Ели Салфета е на терен. Владата донесе нови уредби по повод првомајските празници, односно полицискиот час треба да започнува во 2 часот попладне, како нели не би се групирале луѓето да прават скари. Но македонците важат за креативен народ, па да видиме како изгледа еден македонски 1 мај во 6 сат сабајле. СДС. ВМРО! СДС. ВМРО! СДС. ВМРО! Види, брат, на оваа ствар сум ја ќарил оваа што ми е жена. Моја малечка гулабице, дојди ти кај овој тажен цреп. Здраво, што правите и зошто не сте дома? Како дома, бре, рекоа 5 до 12 до 2 дека може, еве 7 сатот нема сабајле. Традиција ова, бре, жено, пикник, 1 мај, и од ова да се откажеме, како? Така е, жено. Извини, мала дигресија. Значи, еве, ја ќе готвам. За 1 мај мажите готват. Така ли е, жено? Така е, тој ќе готви, ене местото му го насолив онде, ќе му изгасни скарата од што ќе готви. Салата правам сега, имам сношти направено тоа, ратурче, манти, едно друго од дома. Се, тој ќе готви. Нож му реков еден да земи, гледај што нож ми даде. Од сервисот, од свадбата, жаба не дери. Добро, а деца дали имате, се надам не? В гепек се, во 12 ќе ги изваиме, како што по закон. СДС. ВМРО! СДС. ВМРО! СДС. ВМРО! Сакаше на ракија? Е, ќе ти го земам тука, бе, ќе ти го земам. А што мислите за новите мерки на владата за 1 мај? Супер. Така треба ги поддржуваме ова, коронава ни истепа сите. Види, девојче, ние што сме биле у ЈНА, не ни е проблем, рано стануваме, све правиме. Од сабајле ќе направиш скара, ќе направиш, се истршаа тука деца. Све со овие денеска младиве им е тешко да направат. Ние порано сме иделе, бе, од сабајле ќе направиш скара, ќе направиш до 12, се начукаш, се избањаш у езеро, све ќе направиш, си отидеш дома. А со ѓубрево што правиме? Кој ѓубре? Е, оно. Не е нашето. Ту си. Абе, стари, како беше она финтата со Драчево и со бардачето? Ќе земам со ламферов, ќе ти учукам една тишина, ајде гледаш дека одговараме тука. Ние ќе си го собереме тоа после и ќе го ставиме тука ѓубрето, тоа си е традиција, бе, 1 мај, знаеш како е. Тоа е, драги гледачи. Вака изгледа скара за доручек на 1 мај, а на работниците им го честитаме Денот на трудот. И кој те учеше тебе, бе, да се заебаваш вака по сабајлечки, селјак еден? Нема ништо поубаво од запотени мишки, вишоци храна и алкохол во крвта како вид на отпор.